трилинг во 20:45, но пред тоа сме ние очи во очи во 16 часот. Ви посакувам добар ден, добре дојдовте, вие и јас Исо Мухич. Крај на неделата, слободна тема, што е знак дека генерално нема нешто непредвидено, инцидентно. Она што е, иако ете поднос на дискусиите околу изборниот законник, и тоа го разговаравме вчера, рокот е до 15 и има интензивниите разговори, тензии и нервоза. Понеделник е реално последниот ден, затоа што иако ако не помине до тогаш, тоест ако помине и по понеделник, веќе се нема време до 15. Тоа е она кос што го даде, дека очекува 100% да биде завршено се, вклучително изборниот законник, така што, како и да е, тоа се постапки почнати, за нив веројатно и викендот ќе биде можеби активен, дали ќе донесе нешто, ќе видиме, но како и да е, за нас од понеделниките ќе ги следиме тие работи кои се почнати и останатото ете генерално како и вообичаено. Така што ете можеме да со слободна тема се и опуштиме и слушнеме различни идеи, предлози, коментари, информации, се што сметате дека треба да кажете, да споделите, да информирате, да соопштите во јавност и се што би требало можеби да стигне до надлежните институции за тој проблем или неправилност да бидат исправени. Или можеби некои комплименти, па ете да стигнат до нив како токму еден вид сатисфакција за тоа што некој добро си ја врши работата. 6091 924 925 се телефонските броеви, ете ги има и на вашите екрани. Да почнеме тогаш што е до мене, да не одземам јас премногу време, а се надеваме дека имаме добри дискусии, дека нема да има потреба од заглавување, така да кажам, во објаснувања и на некој начин скратување од времето на оние други сите кои би сакале нешто да кажат. Добар ден, кој ни е прв, повелете. Здраво. Здраво, повелете, да. Се слушаме, не? Се слушаме, да, вие сте одлично, ве слушам, повелете. Па не е фер ово вака што се случи, Исо. Да. Стварно не е фер. Па све едни исти ви се јавуваат, све едни исти ви досаѓаат. Аха. Све едни исти ние не можеме наред да дојдеме другите. Аха. Па не е убаво вака што се прави. Па дај малку толеранција, дај да дозволиме и други да се јавуваат, не само едни исти. Еве, ја да речеме прв пат, да речеме, се јавувам денеска. Така. Инаку за денеска зборам и за Да. Не кажувам ништо, ќе чутам. Добро, Ама добро. шала да удрам, бидејќи само се јавуваат некои такви кои ова ја денеска цел ден воде борба со телефонија, па ништо. Кога не иде се. Тоа е, кога па трга. Иначе, што да кажам, гледавме на друга телевизија поплава од патриоти, една телевизија која е малку пристрасна кон другите, кон владеачката номенклатура, а и човече не ги развива ништо. Многу се јаки. Многу се јаки. Ја мислам дека најшто ние што биле на бродот Титаник, нели, како кажуваат, оркестарот останал да, до крај, така. Ја мислам дека овие си дури и од диригентот по упорни, значи, или капетанот кој нели викаат исто така постојано го напушта бродот. Ја не можам да го објаснам мој феномен. Човече, па јас се чудам Хитлер у Втората светска војна како завел. Пазите, он барем нешто понудил на таа раја тогаш. Коли, вака, нака, нешто правил мечетарот. Па овој ги им вика намалени ви се цените, ма платите и пензиите ви се пониски. Нема време. Ајде поздрав. Благодарам, ајде до слушање и ете секако нека допре тој апел и од вас, а до оние кои не се јавуваат, јавувајте се сите вие кои не се јавувате, за да не биде дека се јавуваат само оние кои постојано се јавуваат. Така што ете, ако сакате да има и некои други, па јавете се, збогатете го учеството, дополнете. Има, јасно е, има и такви, слушаме и релативно често и нови учесници, добро е што е така.
се уште значи има раздвиженост, проработува тој ентузијазам, индивидуалноста да се каже, сепак не е се ставено во таа матрица само што ќе се каже и ништо за ништо не се размислува, но ете да се раздвижи уште повеќе. Особено велам ако не сакате да ги слушате постојано тие што се јавуваат, па јавете се, па ќе ве слушнеме и вас. И ете така ќе се избалансира сето тоа. Овие кои се јавуваат постојано не се жалат на вас што не се јавувате. Така што ако сакате, повелете, тука сме. Добар ден, кој ни е следен? Добар ден. Дали имаме некого? Се слушаме? Се слушаме, да, вие сте. Вака сега. Тука прочитав нешто. Викаат, чесите не прашуваат Европска Унија, дали со францускиот предлог сите словени сме учеле погрешно, вика, историја. Дали, вика, само бугарската била вистинита. Сега, ајде, еве, ние сме тие што не чиниме, што не е воред, што лажеме, или не знам како да се наречеме. Еве ги сега и другиве словенски народи прашуваат дали е тоа точно или не е точно. Значи, не испаѓа дека само ние, значи сите словенски народи ние сме учеле погрешно, овако само бугарите се воред. Значи, не знам како да се докаже, што да се докаже и што да се направи кога нешто е толку погрешно и кога некој сака со сила нешто да ти наметне. Мислам, ова е катастрофа невидена. Хајде, еве, пак ќе речам ние, меѓутоа, значи, еве ти ги и другите држави што се во Европска Унија. Речам, ајде, еве ние не сме за Европска Унија како што треба, значи, треба да испуниме. Значи, толку погрешни работи и толку се прави нешто, како да кажам, нешто со сила против нашата држава. Значи, едноставно нас со сила не сакаат, не знам, овако. Само си наоѓаат некои овие матрици таму и 300 чуда. И сега друго би кажала, што се случува, еве гледам, ајде сите се фалат во ред, све убаво, се чисти градот, не знам ова, она, таму во ред. Меѓутоа, градот не е само Стара Чаршија и Скопје центарот. Градот е многу поголем. И сите тука во овој град, како да кажам, плаќаме исто комунали и сите што треба трошоци и овако се плаќаат, а едноставно е поделено. Друго ме интересира, еве одамна каде се парите Шилего што ја продаде градската куќа. Значи ова мора еднашка да се докаже и мора тие пари да се вратат, затоа што тие пари се земени од некој што ја направил таа и што требал некој таму да работи. Значи ова треба Да, благодарам. Кога станува збор за парите, особено тие кои се поврзани со државата, буџет и слично, тешко нешто да се знае. Токму и во емисијата во ТЕК тоа се прашувавме како може толку пари, толку да се раскрчмува, а уште да има. Едноставно не се знае каде се парите, а ги има од некаде. Ете, излегуваат и гледате, немилосрдно се троши корупција и така натаму. А има уште она што дискутиравме денеска, не сме пропаднале се уште. Па, значи имало. И има се уште. Јасно дека тоа не е неисцрпно и дека ќе дојде крајот, но од друга страна и штета, жално, кога ќе се дојде констатацијата дека имало многу повеќе од колку што има сега, имало многу повеќе од колку што е сега, можеби на границата веќе, имајќи го предвиди степенот на задолжување и сето тоа, а да не се употребило за тие вистински вредности, за интересот на државата, на граѓаните. Но, за жал, така е, каде се парите, не се знае каде со децении оделе. Не се знаело ни дека имаме толку пари. Да не беа овие да видиме колку се одлеваат пари на криминал и корупција, не ќе знаевме дека имаме. Така да тоа прашање каде се парите во буџет и слично од државата, тешко нешто да никогаш не било јасно, но ги имало, ете, гледате, се зборува. Добар ден, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете, да, се слушаме. Што се правиме дека ништо не знаеме кога се знаеме? Аха. Од една страна се краде, од друга страна се взимаат кредити за да се надополни краденото. Аха. И така се вртиме нон-стоп по круг. Ни нон-стоп се краде и нон-стоп се взимаат кредити. Ако не се краде, зашто се взимаат кредити? И сега ќе се вршиме кај се парите, мислам, ќе откриваме топла вода. Јас знаете за овој
денеска ми е реакцијата многу проста и едноставна, тоа е дека колку ние македонците ние пред 7 години пред 2 години беа вазали на Дуи. Меѓутоа што се случи сега, сака ме интересира со овие други сега честни Еве сега ќе поставам едно прашање, пошто гледам дека нити вие од телевизија го обработувате, па нити го соопштувате. А тоа е одлуката на Советот на општината Чаир за именување на 2 улици по имиња на 20 команданти од кои пукаа на македонците во Рачиново. Од кои едниот е убиен во Јаја Паша во напозната препад акција на тигрите. Командант Тели. Сакам да прашам јавно, еве сега вака. Па добро, Изет Меджити така ли гради соживот со македонците? Нели е добар он за пријателот од Пинтија, да го побарам сега да се јави повторно, да ми каже дали знае право кој е командант Тели? И зашто Изет Меджити им забрани на македонците донесе луѓе да се тепаат во бутел за да не го подигаат крстот, а сега покрај тоа што му ги кријат кривичните пријави за дивите градби, па уште овој театар им го прави на македонците во името на зоживотот. Нели? Без бадентерот, пазете, правиме муабет. Да. Значи, во општина Чаир треба да се донесе со бадентер, треба да се изгласа таа одлука. Не е изгласена со бадентер. Ајде да ги видам сега патриотите како ќе реагираат, посебно тој од Чаир, што се прави патриот. Дали му е све едно исто? 2 улици се преименувани по команданти од... Така, ви благодарам и поздравувам. А во исто време незадоволство. И тоа ете го спомнувавме неодамна. Незадоволство и проблеми, и блокади, и обструкции, и се само не она што би требало да дадат како резултат. Тие договори, не знам, преспанскиот, француски договори и така натаму, вклучително и охридскиот, ова со соживотот. Од една страна ова што го кажувате, а од друга страна Дуи подготвува протест за зачувување на Охридскиот договор, кој според Дуи е сериозно загрозен. Значи, пак тие обратно сосема. Пропаѓа Охридскиот договор, не се применува, загрозен е. Треба да се протестира за да се сочува. А видиме сега следната недела УНЕСКО треба да одлучи дали ќе го задржи Охрид статусот на УНЕСКО заштитен. И тоа е загрозено, и тоа како загрозено. Но гледате и Охридскиот договор загрозен. Вие го кажувате тоа, тие велат загрозен Охридскиот договор, па што е сега? Изгледа договорите не се или не се добра работа, или не се добро направени, а не се договори воопшто. Тоа што договор, самото име кажува, договор сте се договориле. Ако е договорено, тогаш треба да има резултат од тоа. Ова никој не задоволен. И од ниеден од договорите. Повелете, добар ден. Ало. Да, се слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Јас од предходната емисија ги спомнав прво функционерите да се направи еден закон, се донесе за опис на имот и потекло, затоа што тие директно се кратите, директно ги спразнија државниот буџет. Почнувајќи од премиерите, за тие што знаеме, што се јавно искажува. Лупче Ѓорѓевски дојде Голтар, се имат фирма во Бугарија, то парите ги носат останство во Бугарија. Потоа Груевски во Маđарска. А Заев, ако треба да се испитат, мисля се зборуваат, не испитат, се дознато веќе. Заев во Дубај или Бугарија. Па, за да не зборуваме за бившиот началник за државна безбедност, кој тогашниот министер, кој се министер за внатрешни работи, Любе Бошковски, јавно кажуваше ни цела Македонија колку милиарди евра изнесол Сашо Мијалко со Груевски во чешка фабрики, не зна каде, не зна што, па сега тоа све се дознава овде. Се водеше еден поступок таму, зеда 2-3 стана и пак станат да ги купи фирма. Сега правит хотели, низ Охрид, низ Охрид Трушиц брда таму, правит низ Скопје. Па другите да не збориме со ред, па Вучковски, нели бешите особено, сите пред све. И не зна како овие сега што викаат Охридскиот договор. Па како не ќе пропадне само Охридскиот договор, Македонија пропадна. Кога ние имаме власт во Македонија,
што ние на држава не се бих се го дозволила тоа, да биде нападната државата, да биде уставот нападна државата, да биде нападната територијата, да се убива десната држава од странство, терористи, злосторници и нашите тие патриоти да ги ослободат, странските ги праќа со автобуси да се одат дома, а тие што станат тука и амнестира со закон да не смеат ништо да им пари. И им дадува Македонија владење. Пак вие кои мислите да се поклемина? Добро, ете истече времето, ве поздравувам, благодарам за јавувањето. Кој ни е следен? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, добар ден. Да. Со што го загрозиме ние Охридскиот договор, да прашам? И со што ги ние загрозиме албанците, да ги прашам? Ајде ги прашам нека одговорат. Зашто го нападнаа Куманово? По која причина? Што постоеше? Дали беа ги затвориле, дали беа ги одделиле од Македонија, дали беа нападнати, како они што нападнаа? Беше Македонија загрозена, а не беше Охридскиот договор. Охридскиот договор е понижувачки договор, како и преспанскиот, како и бугарскиот договор, францускиот. И тражат 17 изразам така, ама дај му прст цела рака сака. Ние не нападнаме у Албанија, не дојдеме у Албанија да нападнеме или у Косово. Они дојдеа нападнаа. Ама научени се се да земат туѓо што е. Они мислат за Америка секи ја даде и Македонија цела како што го даде Косово што го земаа на србите. Па одгори ги бомбардира Весни Кларк и мостовите ги избута. 16 души у телевизиската куќа убија. Кој ќе одговара за онато што направи? Ни криви, ни дужи земаа ја територијата, сега рушат цркви, кршат крстови, што не прават? Каде е таа правдина? Дигат, само близко имам роднина у диво населје, за наводачо на Учака, колку е куќата висока, толку е сликата. Кој е таа правдина, да прашам? Оние нападнаа Македонија, палеа цркви, Лечевскиот манастир го скрозија, нешто не направија веќе. И тражат правдина и тражат да и се даде. Малку ли се даде, што сакат повеќе? Дали директори нема, дали професори нема, дали факултет? Ајде ги прашам дали у Албанија има факултет на македонски јазик или знам на македонски. Тука Македонија е обоена со нивното знаме, па дури не поштуват ни химна, не поштуват ништо. Која е таа правдина? Кои тоа дозволуват? На туѓа држава да се правиш газда. Ти си тука малцинство, не си ти 20. Добро, благодарам, но ете, гледате, никој не е задоволен. За какви договори зборуваме, договорено, а ништо од тоа. Никој не задоволен. Па зашто е договорот? За, не знам, да се врами некаде, да се има, да се чува, или да се одрази реално, да се чувствуваат ефектите од него. Истото е и со реформите, тоа што го дискутиравме, реформски пакет за ЕУ и слично. Ба не е само дајте го на хартија. А ни тоа не може. Еве, ни на хартија не може, не исполнуваме. Истечен рок од прошла година, па грейс период до 30 јуни сега, па ни тоа исто не сме го завршиле, не сме постигнале во тој дополнителен рок, па еве сега кос беше, ајде до 15 јуни. Па еве сега околу тоа натегање. А ќе има ли ефекти? Резултати да се почувствува во институциите, да се почувствува во подобрување на образованието, здравството, справувањето со корупцијата, судството и слично. Не е само дајте исполнете го на хартија. Така се велам, поради тоа отвораат и прашањата, а зошто се тие одговори, зошто договори, зошто е и преспанскиот, и францускиот и слично. Кога само дури ете по однос на францускиот и блокади направи. Човек не може да знае што би било, кога би било, но сигурно не би било полошо. И ако не бил прифатен предлогот, преточен во француски договор. Оти што да биде полошо? Ете, блокирано и тоа до неизвестност веќе. Уставни измени и само тоа се повторува. А воопшто другото од тој француски договор не се ни спомнува. Затоа велам, а што би било полошо да не бил прифатен тогаш? Само било различно што може би скокале француски договор. Но она неприфатено може да се договара, односно репреговара. А не прифаќаме оваа точка. Може ли наместо овие 10 што сте ги ставиле, 3 ќе прифатиме? Не, прифатете 5. Па потоа и тие задоволни 10 ставиле, а среќни ќе бидат 5 ако поминат,
А и ние задоволни 10 сме мислеле, а со 5 сме поминале. А ова 10 точки ставени, 10 прифаќаме веднаш, сега реализирајте. Ниту си се пазарел, ниту си се ценкал, идентично е тоа. На пазар, ете, толку ви е цената, 100 денари. Ако сте прифатиле, тој ви бара, платете ја таа сума. Се едно што сте можеле да се исценкате и за 30, да речеме, го купите тоа. Кога сте рекле, прифаќам купено, плати сега, бато. Тоа е тоа, така што, за жал, резултатите се веројатно, барем подноси на францускиот, само и ништо подобри отколку што би биле и да не бил прифатен. Барем според она што го гледаме. Добар ден, кој ни следен? Браво. Да, повелете. Види вака, ова теткица често бара одговори од вас. Да. Од телевизијата. Еве, јас ки кажам каде треба да го најде одговорот. Да се појде у партиски штаб у Белата палата. Таму ќе кажат све и 2001 како било и дивото населе. Ако не знае, таму нека се упати и таму ќе кажат све. А тоа е накратко ја ќе кажам само да се заташка лоповлукот и крадењето. Затоа е измислено и диво населе и направено. Така да, ако сака подетални информации, нека си појде у Белата палата, ќе ја објаснат или бившата министерка што беше за полиција. А друга работа исо, не знам дали вие имате тука кажано на телевизија, ние многу паметни жени сме имале овде у Македонија. Едната е, не знам дали е секретарка на НАТО. А тоа јас сум кажал, велите, или? Не, него не знам дали кажалте на телевизија дека имаме способни паметни жени, многу попаметни. Добро, не знам, кажете што. Радмила Шекеринска е мислам секретарка или заменик, Да, заменик генерален секретар. Да. Така, а кажавте ли за ова Моника Зајкова дека е подпредседателка на ОПСЕ изгласана? Да, не кажав, тоа е ново, да. Така да им кажете новија. А кажавте ли за ова третата богаташка што има 6 стана у Скопје? Значи, имаме многу паметни... Не кажав ни за Шекеринска, туку ова со самитот на НАТО ја цитирав дека што кажала. Значи, овие две се една у НАТО, една у ОПСЕ, а ова е позната по станови. Исто од оваа владеашка гарнитура, додека нашите мажи, што се, они се познати по крадење и по бегање. Не знам Будимпешта, не знам Грчка, не знам Монако, не знам Чешка, не знам сегде. Значи, имаме способни, само што се две различити страни. Овие се господи или дами на другата страна. Така, благодарам. Но способни дефинитивно, па и јасно е секој според околностите. Ако не успеал, не знам како што успеала Шекеринска, заменик генерална секретарка на НАТО, да седне во таа фотелја, тогаш станови па да си седне човек во стан раат, односно жена се едно кој да е. И така натаму. Но битно е да се види дека нешто се прави. Тоа се тие резултати. Не е битно дали е некој способен земјоделец, грози одгледува, домати, дали е успешен инженер. Секој во своето, тоа е. Некој домати произвел, некој произвел нешто друго и така натаму. Слична е и идентична аналогијата и со ова. Повелете, добар ден. Добар ден, дали имаме некој? Да, повелете. Се слушаме, благодарам. Да. Велам, Македонија е држава на преседани и абсурди. Се што е невозможно, кај нас е возможно, или за прв пат се случува, станува преседан. Нешто што на вистина е нелогично, кај нас е можно. Така и столчето на НАТО, се енергетски си го привлече Шекеринска. Постојано зборуваше за столчето во НАТО и ете си го доби. Па сега ние добивме таму да плаќаме 4%, па и 300 други работи ни се случи од како влеговме во НАТО, ама не е важно, столчето се реализира, но тоа не ми беше тема, ова ми е подбив. Сакав да зборувам за државниот обвинител и за нашето обвинителство, бидејќи целата тема денеска всушност на тоа се сведе. Што чека државниот обвинител? Сака народот да му застане пред
спортите и да протестира, а не овој дуи што измислува, бидејќи рамковниот договор всушност е влезен преку амандмани и членови во Уставот и веќе сега нема што да го зборува. Се што тие побара е уставна категорија, затоа и ние толку проблеми имаме, бидејќи се што тие побара е кочница во развитокот на Македонија. Државниот обвинител да започне, бидејќи работеше и во судството, и во обвинителството, ги познава двете области, да започне со чистка на сите криминогени судии и обвинители. И тоа најпрвин да ги исфрли оние од специјалното јавно обвинителство, па да ги вратат парите. Нека не одат во затвор, нека добијат отказ и нека ги вратат парите што ги земале незаконски данок, како беше добивка на добивка на добивка на добивка. Срам да им е. Ситница 4,6 милиони евра. Од тука да почне. Да почне од судиите, што велите не знаат веќе каде да ги трошат парите, па ги ставаат во зидови. Си ги крас. Благодарам, да, поздрав. Повелете, добар ден. Добар ден, Раде Василев. Да, поздрав, господин Василев, да. Првиот дел од емисијата не можев да се јавам, не можев да добијам на втората тема за сиромаштијата, 6 меѓу најсиромашките држави. Многу во објаснив, ама некој после мене ме нападна на другата телевизија. Сиромаштија нешто почнало од времето, после самостојување, после на прва влада, од времето на Бранко Црвенковски ден денес. Без разлика дали би сте биле водени од СДС, ВМРО, ДУИ, било која друга партија. Сите допринесеа да видиме волку сиромашти како што сме сега. Зошто допринесеа? Допринесеа со тоа што сите што доваѓа како под индико беа престикани. Сите со единствена цел, само себе избогатување на нивните најниски соработници. Или, просто кажено, сите беа намерчени да ја плјачкаат што повише и повише државната каза. И како му беше најлесен начин? Секој што доваѓа на вас, одма се зима кредит. Тој кредит после завршувањето на мандатот испарува. Дел оде, нешто може би се направи, поголем дел оде во приватни џепови, приватни сметки. Многу во објаснен, само некои луѓе патриоти што заправат големи, не се поголеми оден патриоти. Потоа, една жена ме нападна, кога јас сум одел во Скопје на работа, колку се? На одмор сум, господјо. На одмор сум и работам сменски. Кога не сум прва смена, можам секој да се јавува. Друго, ако си биравме паметни, совесни луѓе да ја водат државата, ги имавме ние тие. Можевме да видиме сега не многу богати, него че ве една средна имота држава како Чешка, Словашка, како тие држави. Али за жал, пак ќе речам, најголеми виновници на ние обичните граѓани. Ја продадовме душата на партиите. Тие партии тоа го злоупотребија. Некои луѓе се продадоа за вработување, за добивање некој тендерче мало, за добивање на продување на работните места и така натаму. Јас сум неутрален и напаѓам сите. Сите што се сгрешили оваа држава, против сите ќе зборува. Фала многу и пријатно. Ви благодарам и вам, повелете и во друга прилика, кој ни е следен. Добар ден. Ало? Да, повелете. Добар ден. Добар ден, поздрав до вас. Исо, кажете, да. Како е денес? Еве, стабилно е се, генерално, да. Стабилно? Па изгледа сега за сега. Да. Имаше олуја помеѓу мене и тебе. Така ли? Кога било? Па пред 3-4 дена со вреѓањата, со навредите. Аха. Се сеќавате? Добро, но не знам, некоја олуја не било, може би до накаде. Беше мало напади имаше и од тебе и од моја страна малу троја. Па добро, не напади, да, јас повеќе онака ете смирував, да, вие напаѓавте, добро. Да, не за тоа секоја почит, него вака. Да. Значи, повторно истиот гледач и слушател, како да го наречам, јас се додека тој мене ме нарекува дека сум јас предавник, секогаш јас кога ќе се јавам во вашата емисија, секогаш за него ќе го нарекувам, ама од денес тоа важите. Еве зошто, затоа што можам да ви образложам. Ако јас сум предавник, ова сакате 100 пати да ви се извинам, што ќе ви го кажам, затоа што тука е ставен и вашиот татко како предавник во овој случај. Дали ќе се сложите или не, јас мислам дека и тој повеќе е многу навреден, тој него ли јас што сум навреден и вие како негов син. И затоа, ако било до што дојдите за насуд, јас ќе побарам вашиот татко за сведок, да ми биде мене ако
некој ме повреди или ме навреди во иднина. Јас стварно се извинувам ако нешто во оваа ситуација погрешив, али ја мислам нека не погрешив. Ви благодарам, поздрав и се најбо. Благодарам, поздрави до вас. Прво, не знам, јас би рекол дека не ве ставил лично вас. Дали лично вас ве ставил? Ве кажал, не знам, по име и презиме. Или кој да е, и кој е ставен сега вие што тоа го толкувате. Ајде, за вас не знам како сте си припишале дека сте вие ставени, затоа вам дали лично ве прозвал, но од каде пак сега и вие толкувате кој е ставен друг? Овој или оној бил ставен? Всушност, значи, од тоа дека гледачот спомнал за предавници, доаѓаме до тоа до дали мој некој е ставен таму. Кој не бил ниту спомнат, а изгледа ниту вие не сте биле спомнати. И сега и вие кажавте, да, предавник. А од каде вие се наоѓате таму? Мислам, зошто мислите дека на вас се однесува? Што треба за да... Може би и на мене се однесува. Но за да знам дали се однесува, треба ми каже. Не мора по име, еве ти зборува. Еве ти си предавник. Или конкретно ја посочи. Значи, прво не знам зошто се наоѓате. Како се наоѓате? Дали сте биле спомнати директно по име и презиме се едно или гледачот? Тој пред тројца што се јави и што кажа тоа, тој е предавник. И вас ве нарекол предавник. Затоа што вие возвраќате. Но и тоа несразмерно. Вие го прогласувате за луди, така натаму, да не ги користам термините. Значи, тоа само понатаму ескалира, не во објаснување или расправија со аргументи. А при тоа тој не ви вели вам, а вие му велите нему директно. Ти си луд. Тој вели воопштено, овие предавниците, вие сте се нашле таму. А вие тогаш кажете, а овие психопатите. Па кој се најде, нека се најде. А не уште и ставате, па мој некој, па овој бил, па како тоа, кој ви текне, ставате вие за некој трет што кажал воопштено. А уште после на суд ќе барате сведоци. Зашто? Па затоа велам, треба конкретно да се каже. Но и тој што кажува да каже, јас тој со име тоа и тоа, овој го нарекувам така и така. Така што, за да дојде до приказна, до нешто, треба да... Секој може да се почувствува и тоа најчесто и луѓето мислат дека нешто на нив им се случува. И излегов од дома, заврна. Што сум јас, кога ќе излезам, заврна. Баш заради мене, значи, заврнало. Мене ќе ме снајде ова точно. Така и вие, значи, имам впечаток, доживувате. Ако кажал некој предавник, а вие сте се нашле. Па то дали сте се нашле вие или не сте, тоа е бете ваше, не сте биле посочени. Зошто се наоѓате? Може да каже и некој патриот. Па најдете се и патриот. А дека е во ред или не е во ред, тоа јасно дека не е во ред. Дека има реакција, може и вака одлично, консензуално, против сте, готово. Добро. Мнозинството е. Што не може тоа да го постигнат тие, ни изборен законник, ни ништо во собрание, го постигнеме ние. Против сте? Да, мнозинството е против. И јас сум исто така прв. Против, но не е да бидам единствен и абсолютиста, недемократски. Јас ќе ја исклучам. Против сте да се нарекува некој да... Ако сте се за, ако сме се договориле консензуално, одлично. И за мене уште полесно. Во име на гледачите, на барање на гледачите, исклучувам. Секој кој ќе спомне и крај. Само кажете, дајте го мнозинството консензуално. Кој каже предавник, кој еве за имиња во ред, дајде. Тоа и не мора да се, јас го кажувам, по именице да се навредува. А тој од таму такове и слично. Тоа апсолутно веќе сериозно, јасно дека излегува од рамките. Но ако е некој или повеќе мината чувствителни и околу тие термини, кои исто така за мене не се во ред, кажете и готово, за да немаме проблем и да не се чувствувате. Јас не можам да предвидам, може би и некој кој не се јавил се чувствува. И сигурно е така. Нешто што ќе нарече. Оти тоа е работата кога генерално некого нарекувате или етникум, народ и така натаму. Денеска инцидент во авион од Атина или од каде
во летот прозорецот се скршил, па човекот до половина бил извлечен, веројатно ја видовте како резултат на пад на компресијата. Ја видовте веста. Сеќа бил врзан, но главата до раменици му била надвор додека слетал авионот успешно. Насловите се генерално при декомпресија се случило тоа и сопругата и останатите патници го извлекувале Србинот. А која е тоа вест? Извлекувале човек, патник. И сега секој може да се почувствува тоа. Кажале Србин. Кој е тој Србин? Не излетал Србин и слично. Човекот е. Не е друго нешто различно од човек. Животно некое, куче. Па животното било извлечено. Сега, значи, патниците извлекувале Србин. Тоа е тоа. Албанците се вакви, македонците се онакви. И секој ќе се најде. Македонците се предавници. Сите, не мора ни да се јавите. Сите нека се чувствуваат предавници. Па нека одат на суд да бараат. Тоа е поентата. Дали ќе се почувствувате или не, тоа е ваша работа. Ако не сте директно прозвани. Добар ден, Етер. Јас реков да не одземаме време и затоа ве молам, значи да не влегуваме и во вакви објаснувања. Ако ви пречи нешто, не се ниту јавувајте повеќе на крајот од криштата. Не знам што да кажам кога и ќе се обиде човек да функционираат работите како што треба, без потреба за тројца, четворица најмалку трошиме време за да анализираме кој како се почувствувал. Како со Бугарија, се чувствувате македонци или не, признава или не признава. Треба да ви каже некој, да ми каже и мене заедно, се едно. Затоа што јас го доживувам апсолутно сите, кои се. Тука се носители на државата. Добар ден, повелете. Колку убав збор употребивте човекот. И вие чекавте сега што да кажам. Не, верно, не се оптеретувате со тоа, потполно ви разбирам и потполно имате право. Реков да не одземам време, а отидете. Ве разбирам, верувајте ми, сега целосно ве разбирам, наистина ми кажам. Почитувам одите устана збор за човек. Така ќе ви кажам нешто. Ако епидемиологот каже како стручнјак дека тие пациентите имаат грип, треба да му се верува, затоа што е стручно лице. Ако некој, не човек, потенцирам не човек, кој е потиснат во неговата психа, со злоба, со омраза, со интрига, со лаги, со наметливост, и каже дека опозицијата била хистерична. Тоа е не човек. И сега знаете што е прашањето? Дали он некогаш бил или е се уште окусил што е хистерија, па дала суд за другите. Ама прашањето е дали неговиот народ и опозицијата и многу други луѓе останале хистерични од неговиот карактер, односно не карактер. Почитувам родителу, вакви тешки навреди од ваков нечовек, македонската историја нема регистрирано. И за на крај, еден совет директно до него, бидејќи има родител, лекар, пензионер, нека му шмркне малку на научето и да му каже: синко, поплукај се, доста е. Ви благодарам, пријатно. Благодарам, ве поздравувам, ете и токму во таа смисла и оно претходно што го кажав, значи да нема недоразбирање, осудувам, не прифаќам, а камоли да поддржувам. Навреди, директни ослобувања, реагирам постојано, апелирам, еве, ајде се надевам веќе за последен пат да не се злоупотребува. Тоа што не се што се провлекува и тоа, односно што не наидува на разбирање, но еве генерално ако се согласувате, конечно и јас со задоволство би го направил тоа за да веќе ставиме крај на таквите тензични ситуации, впрочем на вистина несоодветен начин на комуницирање, на дискусија која не е ниту полемика, не е ниту полемичка, рафинирана, камоли интелектуална.
И само кажете, мнозинството сте во ред. Затоа што сметајте, постојано има некој од другата страна кој ќе каже зошто си го исклучил. Затоа дајте консензус мнозинство. Особено за она кога е помеѓу. Тие предавниците. А најлесно е нека опсуе. Или екстремно да е вулгарно. Тоа помеѓу. Тоа е тоа, затоа што има силен ескадрон кој е и за тоа. Тој ќе каже што кажа лошо. Добар ден, повелете. Добар ден. Доста ме почекам, ајде ме поздравам. Да, благодарам, повелете. Да ви посакам убав ден. Ви благодарам, ајде да го поправиме, да, она што. Идете рака. Не знам дали ја гледате емисија на господин Шарич, која интервјуто го даваше на вашата телевизија. Ќе ме подсетам само што рече на крај. Европа сеќа даде вика, само Македонија да нема. Ви текнува тези зборови. Така овие големиве европејци доаѓаат кај нас и не тапшаат по раме дека се сте направиле. Еве господјата Кос која дојде, Зарче да дојде, така ли беше? Рече дека се направиле 90% од реформските закони сте ги донеле, меѓутоа сте да го завршите, вика, ова што е 10-тиот, тоа е изборниот законник. Изборниот законник, знаеме дека тешко ќе се донесе, бидејќи кај нашите парламентарци нема слоган, не слога, а таа не слоган не донесе и до овој проблем. Видите дека ако го погледнеме вториот протокол од преговорачката рамка, ќе видиме дека тука имаме ние многу низа обврски што треба и задолженија да направиме. Фактички тоа ќе дојде до бугаризација на нашата држава, тоа е сонот на Сан Стефанска Бугарија. Ќе кажам што се толку пустоа ни бараат бугари во уста. Ја не знам што се толку заљубени овие европејци кои доаѓаат во Бугари, нашите бугари. Тоа се околу 3400 бугари. И ни бараат бугари во уста. Зашто не бараат на Украина, која има околу 250 бугари? Не бараат ништо на Молдавија, 65.000 бугари. Благодарам, ве поздравувам, повелете, добар ден. Добар ден, господин Исо. Поздрав до вас. Да. Се слушаме, повелете веднаш. Ало, добар ден. Да ве слушам веднаш, повелете, да го искористиме времето. Господин Исо, ние, јас барем, ако не за другите, за мене се сметам дека ние што се јавуваме често вака на овие дебатни емисии, водителите на некој начин се и дел од нашите семејства, да не речам. Убаво звучи, да, навистина, близко. Значи, може би беше во право господинот пред неколку што се јавија за термините тоа предавник и така натака, но ние сме, реков, семејства. Така да не е фер и не е во ред да меѓусебно со членови од нашите семејства да назначуваме те овај би ваков, таков, онаков и мислам дека ме разбирате. Да, сосема, да. Не е во ред та работа. Инаку моето мислење за терминот предавник, денеска, значи, тоа е организирана група по српските тајни служби кои веќе гледаат дека нешто се случува антисрпско во Македонија. И тие денеска го употребуваат терминот предавник. Благодарам и пријатно, господин. Ви благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. Добар ден, повелете. Здраво, Исо? Да, се слушаме, здраво. Вака сега. Кажете. Денеска имаше на вести, слушнав, а сигурно и ти си слушнал, за девојчињава што го натепаа девојчето на аеродром. Добро, да. Па имаше изречени како казни. За детето што снимало, не било дозволено снимање. И за него имаше казна. Да, без согласност снимање. Не знам, не знам што беше казната, али друг ми е муабетот. Да. Пред 7-8 месеци,
кога беа снимани децата на Трендафилов, Слободан, овој на синдикатите. Ако се сеќавате на таа снимка. Таа снимка ја направил синот на Дафина Стојановска, пратеничката, и Никица, синот и се вика. Сега, после тоа се пофалија дека тој Трендафилов ги носи децата во школа со службено возило. Па нели е забрането снимање, поготово на мали деца. Така? Ништо не се случи. Реакцијата беше демек Дафина ги донесла снимките и готово со тоа се заврши. Ништо Панче Тошковски не превзеде против незиниот син. Сега, за имотот на Дафина Стојановска овде. Вака вели, во 94 година татко и продал земјиште во центарот на Гостивар и овие станови во Скопје, 4-5 колку има не е важно, сите биле семејно наследство. Па не знам ја, ако тогаш продал за 150.000 евра земјиште, од кај семејно наследство на 4-5 се стана. Толку имам, исто да кажам, замерка, зашто законот важи за некој што ќе снима, ништо не му значи тоа на Мицковски, и после тоа ја унапреди Дафина Стојановска во извршен комитет. Поздрав. Благодарам, поздрав и до вас. Да, снимање без согласност и така натаму, тоа е и основот за и во овој случај со малтретирањето со девојчето, односно девојчињата, но кој знае сега дали подеднакво се применува или некаде се применува или не се применува, секогаш постојат оние, не знам, и дупки така наречени. Може да кажете, барем во случајот со Трендафилов, па ние си снимавме или кој снимал веќе, се снимав улица, а тој одеднаш ми го расипа кадарот, ми влезе во кадар со децата таму. Јас токму тоа сакав, тука имаше цвеќиња и слично, кај се најде тој, и јас сега ќе покренам тужба против него. Ми го расипа кадарот. Сакав уметничко дело да направам, тој влезе. А во овој случај наменски е ставено статично, а тука е подготвено за тој да влезе во кадар. Така што гледате, има постојано и имате различни дела тогаш. А не снимал тој наменски, туку овој му влегол во кадар. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, поздрав, повелете. Поздрав и до вас. Еве неколку збора во врска со вчерашната посета на Марта Коч на Македонија. Премиерот излезе и кажува дека све ќе им даде на СДСМ што ќе побараат, само да гласа диаспората. Ја не знам зошто и што му е толку важна таа диаспора. И јас, кој живеам овде 70 кусур години, многу луѓе ко мене, граѓани на државава, бараме диаспората да не гласа. На времето сме имале печалбари, после тоа гасарбајтери. Некои од нив останале у странство, меѓутоа сите се вратиле. Во овој момент ние имаме иселеници. Граѓани наши жители кои се минале од земјата, кои имаат странско државјанство, америчко, германско, австралиско, не знам и ја што, и сега тие да гласаат за мене, овдека судбината да ми ја кажува, да ми ја одредуваат. Не знам што му е толку важно. Еве тој се декларира дека е за народот, го сака народот, работи за народот и така натаму. Дај премиеру откачи избриши го тоа диаспората и до сега кога гласала, кога не гласала, многу не видовме од тоа, од гласањето нивно конкретно. Дај нека се откаже од тоа и да појдеме чекор напред. Народот ќе го цени тоа и ќе се врати. Тој една спомна дека ветил на народот, му ветил дека СДСМ ќе го врати у опозиција и така натака нешто слично. Меѓутоа тој не го врати СДСМ у опозиција, него народот, ние граѓаните го вративме. Така да, еве јас го замолувам нека. Благодарам ве, поздравувам, ете истече времето, но токму и тоа нека биде оној лајт мотив за паузата која е пред нас викендот, а продолжетокот го замолувате, предпоставам во контекст
да видиме дали ќе се најде сепак тој капацитет, таа меѓупартиски консензус, меѓупартиска поддршка и дали сепак изборниот законник ќе помине, како што ете и очекува Марта Кос, односно Европската комисија, во согласност со рокот кој го даде таа до 15 јули, односно до среда, што значи дека до понеделник би требало да бидат завршени тие работи. На тест е, значи, токму таа меѓупартиска коалиција, компромиси, договори, капацитетот за договарање воопшто. Ние завршуваме тука, ви благодарам за учеството, за вниманието. Имајте пријатно попладне и прекрасен, убав викенд. За во добро да се видиме од понеделник, ќе ни треба и енергија и онака разборитост, добро размислување, капацитети од сите страни, за да зборуваме токму за сето она што е пред нас. Довидување.